од ВМРО, на маса, природбеници... Јас би бил премиер и кога некој од противната страна би ми го поставил тоа прашање дека Гоце Делчев е бугарин, би направил дипломатски скандал. Многу ми е важно да знам нашата сестринска партија какво мисли за Северна Македонија. Мислам дека тука не треба да има дилеми. Ние уште во 91-та година практично на првиот конгрес си казахме нашите практично политики кои што ќе бидат. Тоа е НАТО и Европејски сили, за разлика од овие кои што е наследија комунистите, сега се социјал-демократи, кои што уште се клонеа и во Белград и во Москва. Така што мислам дека тука не треба никој ниту да има дилема, ниту па некогаш имало дилема. Јас сум човек кој што го стипендист на италијанска влада. Сум поминал таму магистратурата и докторатот во Германија, стипендист на германска влада. Така што мислам дека тука немаме никаква дилема, господин Борисов. Тимче е исто образован во Соединените американски држави. Владко е жена за американка, американец. Зет. Александар не е, ама е... Вториот брак. Вториот брак. Долго време е бил во Страсбург, во Советна Европа. Советна Европа. Така да, тука не треба да имате никакво. Нити па некој треба да имате никакво. Така, по тој въпрос. Правиме по таа тема. Вие подкрепяте ли договора за българско-съседството между България и вече Северна Македонија? Се што може да биде позитивно и за двете страни, за двата части, и за едни, и за други части, и за Македонија, и за България, ние подкрепиме. И тука исто така не треба да има. Това е много важно да го знаеме, да се чуе ясно, защото демокрацията е... Не се знае утре кой ще спечели в Северна Македонија. Ние знаеме. Ние знаеме. Дали социалистите? Ние знаеме кой ще спечели.